Јас би сакал да ставам акцент на пораката која што нашите професори, особено професор Тасич, ни ја пренесува секојдневно, дека никогаш не треба да се откажуваме до стигање на дијагнозата, затоа што тоа може да биде тежок, долг, макотрпен процес, да поминат многу деца, многу пациенти, меѓутоа со напорна работа дека ќе стигнеме до тоа што го бараме. Тоа е единствениот начин да помогнеме на пациентите, бидејќи на времено поставување на дијагноза, кога и тоа е клучно за понатамошно спроведување на терапија. И се надеваме дека тоа што ни го пренесуваат секојдневно, ќе продолжиме да го спроведуваме, дека ќе бидат горди и на нас како нивни ученици.